Газдите не разбрале добро. Никогаш немало неповратна помош за исплата на плати, само можност, ако исполнуваат услови, да не ја вратат целосната сума, односно таа помош да се претвори во грант. Вице-премиерот Битики вака го објаснува барањето на бизнисмените од јануарската плата да продолжат субвенциите за плати на работниците. Сега се размислува меѓу два модели, меѓу досегашната помош и бескаматни кредити. Поверојатна е втората опција. Битики тврди дека пари ќе има за сите фирми што ќе побараат, а дел од финансиите можат да се претворат во грант. Условите би требало да останат исти, критериумите би требало да останат исти и во суштина сите кои што им е потребно да ја добијат помошта, затоа што не би требало и не размислуваме за критериуми на кои што на некој ќе им кажеме нема пари, па сега вие ќе останете без пари. Значи не е класична кредитна линија. Само го менуваме субститутот затоа што ова е во духот на развој, ова е во духот на заздравување и ова е во духот на рестарт. Поделба на платежни картички или пари на трансакциски сметки ќе нема во петиот сет антикризни мерки. Вице-премиерот вели им се помогнало на 700.000 луѓе, но овој пат се предвидува отпишување на каматите на долговите на граѓаните кон јавните претпријатија, а тоа според него била помош која опфаќала повеќе луѓе. Делењето на картички и ваучери за патувања според Битики не било популизам. За популизам не можам да зборам, затоа што знам дека 700.000 граѓани излегоа, добија директна финансиска поддршка. Ако го земете целата коалиција која што владе, нема земено 700.000 гласови. А ако беше директен популизам, тоа ќе значеше дека сега ќе владеевме како во Северна Кореја. Стопанствениците пак освен помош за плати побараа на граѓаните да им се поделат токму картички за да се стимулира домашното производство, а не пари на трансакциски сметки како при четвртиот сет антикризни мерки кој го оценија како неуспешен. Синдикатите пак сакаат помошта за плати да легне директно на сметките на работниците за да се спречат злоупотреби. Во тек се последните преговори за петиот пакет мерки за помош на стопанството, кој ќе тежи од 50 до 60 милиони евра. Бизнисот го очекуваше многу порано, но за мерките владата треба да пресече неделава. Владата до крајот на декември помогнало со 350 милиони евра или едва 1/3 од вкупно предвидените над 1 милијарда евра со 4 пакети антикризни мерки.